Славејќи го овој ден, убаво е да се припомниме на најважните нешта кои ја испишуваат биографијата на Делчев, кои се сместени во поглавијата на нашата пребогата македонска историја. Гоце растел во имотно, но во честно семејство. Татко му Никола бил меанџија од Кукуш, а мајка му Султана Нурџиева била родом од кукушкото село Морарци. Во периодот од 1879 до 1880 година Гоце бил ученик во прогимназиското училиште во Кукуш, а потоа го завршил средното образование во Солунската машка гимназија. Во 1891 година се запишува во военото училиште во Софија. Како питомец, тајно ги посетувал социјалистичките кружоци и ја ширел социјалистичката литература, поради што бил исклучен од училиштето. Подоцна Гоце станал учител во трикласно училиште во Штипско Новосело, каде што се запознал со Дамјан Груев, еден од основачите на тајната македонско-одринска револуционерна организација. Како резултат на блиското пријателство меѓу двајца слободолюбиви македонци, Делчев се приклучува во организацијата во 1895 година, за набрго да стане и нејзин водач. Во летото 1896 година во Солун се одржал Конгресот на македонските и одринските револуционерни сили. Гоце Делчев заедно со Ѓорче Петров добиваат задача да изработат правилник и устав на тајната македонско-одринска револуционерна организација. На почетокот од јануари 1898 година се востановува Четничкиот институт, а Гоце Делчев е назначен за началник на сите чети во Македонија. За време на честите обиколки низ Македонија, Делчев работи на создавање организациона мрежа од бази, комитети и комитски чети. Целта на таквите активности била автономија и целосно ослободување на Македонија и одринско од османлиските поробувачи и создавање на независна македонска држава. Мощно значаен дел од неговиот револуционерен пат бил и обстојот во неговиот непоколеблив став Македонија да ја води својата револуционерна борба, самостојно, без надворешни влијанија. Како резултат на своите социјалистички идеи и револуционерни ставови, врз кои се темелат сите негови активности, Гоце знаел да каже: ние се бориме за слободна и независна Македонија, со широки права на сиромашното население. Во таа борба барал од своите соборци истрајност, верба и бескомпромисна љубов кон Македонија. Во јануари 1903 година Гоце отворено се изјасни дека е против кревањето востание, подоцна познато како Илинденско востание, сметајќи го истото како преран и неподготвен чекор. Според неговите современици, Делчев бил разочаран од фактот што ВМРО всушност тргнува по патот на врховистите, против кој тој жестоко се борел. Иако разочаран од таквиот расплет на настаните, неговото револуционерно дело не стивнувало. Крстосувајќи низ македонските градови и села, во обид да спречи востаничка авантура, која предвреме била осудена на неуспех, Делчев бестрашно итал кон својот животен крај. За жал се случи и Баница и тој злокобен 4 мај 1903 година. На пат за планината Али Ботуш, каде што било планирано да се одржи состанок на Серскиот округ, за да се разгледа решението за кревање на востание, Гоце Делчев, предаден и смртно погоден од турскиот аскер, го положува својот млад живот. За Македонија се бореше, за Македонија ги негуваше своите социјалистички и револуционерни идеи. И за истата таа Македонија го даде својот живот.